може да прочитате во стручна литература дека од првиот ден бебето треба да спие во свое кревече и не само тоа, и во своја соба. Ако малце се навратиме на нашата традиција, ќе видите дека во минатото сите спиеле во една соба, не само што спиеле не во други кревети или во друга соба, туку сите спиеле на купче. Времињата биле ладни, покрај огништето биле сите сместени и тоа носело многу големи бенефити и се уште верувам дека носи, токму поради фактот што во таа животна фаза, кога бебето е новороденче или во првата година од животот, се развива не само нервниот систем на бебето, туку се развива и бондингот кој во првата фаза е помеѓу мајката и бебето, потоа и помеѓу останатите членови на семејството, без разлика колку ги има и какви се, кои се и што се. И тоа е она праконекција која утре тоа дете ќе преигрува, пререализира и во партнерските односи, и во пријателските односи, и во односот на кариерата. Па ако ние еднашка му ја ставиме цврсто, ако го поставиме на цврсти темели тој бондинг или таа прадоверба, која утре е прадоверба во љубовта, прадоверба во животот, прадоверба во тоа дали ќе бидат успешни, дали ќе бидат лидери, дали ќе бидат среќни и задоволни со самите себе си или не. Не знам колку ќе ги ставаат да спијат во друго кревече и уште повеќе во друга соба. Така ја се уште спијам со Софија и со Ноа.